Па најголеми проблеми во нашето село се немаме патишта, немаме асфалт, немаме такова канализација. Јас ни од тој градоначалник, ни од претходни не сам задоволен, нашето село ништо не направија. Од другите села има направија нешто асфалт, турија некаде, а у нас нема, ја, ако сте видели некаде асфалт тукаде, нема, нема. Не сам задоволен. Школа и направија, пола ни нова школа имаме, ама деца нема. Деца нема, нема млади веќе, нема младите. Контејнери во селото, три контејнери стари има, не се знае од која година се тие контејнери. Собраа и од Берово донесоа и тука во селото, тие најстари. Колку години викаат ќе асфалтира и улички и ќе има и канализација и се, многу години го викаат тоа, ама тоа не се постигнува. Никогаш не е направено. Ветено оти ќе се прави, ама која година ќе не е кажано, која година. Па највеќе фали канализацијата од таа страна од тоа Мачево и асфалтирање на улиците. Многу проблеми имаме, тоа е меѓу најглавните проблеми. Таа улица да асфалтира, тука мостенце да се канализира, од погоре од првата горна. Доле до мостот. А најголемите проблеми ни се како урбани проблеми, што немаме доволно осветлување, значи плаќаме се што треба, како треба, а осветлувањето не е некако насекаде да го имаме. Например, може да имаме две-три тамо, значи на сите улици го немаме. И еден од најголемите проблеми е што немаме канализација. Значи, секој си имаме до самата куќа, како се вика, јами, а тоа веќе со години се ветува, со години се обеќа и доаѓаат само две недели пред изборите. Кои се вашите проблеми, селани, кои се вашите проблеми, граѓани, а кај се другите години, 4 години, 5, 8, 16, ние сме секогаш со истите проблеми. Загадувањето исто, нели, имаме платени работници за тоа што треба да се води ред за прочистување. Никој за ништо не е заинтересиран, само чекаме вторник да дојде, да се испразнат контејнерите околу ништо. Значи, тоа е тоа. Дадено таму кога е обеќено од другата страна, имаме една улица асфалтирана, додека од таа страна сме улици, што ти кажам. Ако сами не се организираме и ако сами не се направиме со нашите машини, никој за ништо не го интересира. И за на крајот да ми кажеш дали сте задоволни од работата на градоначалникот до сега? Дали направил тука во Мачево доволно или треба уште? Не знам дали и почна. Значи, треба многу да се прави. Прво треба, пошто сакаме да одеме Европа, нели, да бидеме Европска унија, ние сме далеку. Ни уште 50, ни уште 100 години. Ако продолжиме со ваков начин на работа, со ваков начин на размислување. Никаква Европа, никаква унија. Има си седем овде, има си седем у нашите јами. Ако се продолжи така, значи никакво задоволство.